најпрестижната, највисоката образовна институција во нашиот град Прилеп. 60 години и овој јубилеј го нема секоја образовна институција во нашата држава. Прилеп е горд со Економски факултет, што она што го дал годините наназад и сигурен сум дека тоа во иднина ќе продолжи понатаму. Како наследник и продолжувач на богатата традиција на Висшата и Високата економска школа, својата афирмација Економскиот факултет ја темели врз актуелните економски концепции застапени во наставните планови и програми. Со својата научно-истражувачка работа, факултетот учествува во изготвување на развојни и применувачки проекти, при што интересот за разрешување на прашањата е лоциран во сферата на макроекономската политика, општествено-економските односи, финансиите и банкарството, маркетингот, менаџментот, сметководството, планирањето, информатиката, пазарот и така натаму. Шест децении вработените на Економскиот факултет во Прилеп максимално се посветени на создавање, акумулирање и примена на знаење, сѐ во насока за што подобра подготовка на студентите за креирање вредности кои се од важност за претпријатијата, економијата и генерално за заедницата. Факт е дека Прилеп и Економскиот факултет паметат и подобри времиња. Времиња во кои амфитеатрите и предавалните во факултетот беа преполни со студенти, кога градот беше Македонија во мало, исполнет со студенти од сите краишта на нашата земја. За жал, Прилеп и Економскиот факултет го платија данокот на грешните политики во образованието и на неоправданото отворање факултети во секое населено место во Македонија. Се надевам и верувам дека работите полека ќе си дојдат на свое место, дека нашиот град и овој факултет повторно ќе бидат главниот фокус и првиот избор на идните економисти од целата држава. Можноста за профилирање кадри кои можат многу лесно да се етаблираат на пазарот на трудот и да напредуваат во кариерниот развој, како и разновидноста на студентските програми, се силен адут кој ќе придонесе сѐ поголем број на млади луѓе своето образование да го продолжат токму овде на Економскиот факултет во Прилеп. Се разбира, тука е и квалитетниот наставен кадар, кој со својата посветеност кон наставничката професија и приодот кон студентите на вистински начин го пренесуваат своето знаење и истовремено упатуваат на развивање на работните способности и етичкиот однос кон студентите. Она што треба да се истакне е дека наставните програми и планови се креирани преку следење на позитивните светски научни трендови, што е резултат на настојувањето на факултетот во максимална мера да ги оствари современите науки, стручни и педагошки стандарди. Со тоа на студентите им се овозможува стекнување на широко и сеопфатно теоретско, но и практично знаење, кое е неопходно за изнаоѓање на решенија во секојдневните предизвици во работењето. Во оваа прилика, ќе го искористам присуството на претставниците од бизнис секторот, за да апелирам до нив на остварување уште подобра соработка со Економскиот факултет. Кога го велам ова, пред се мислам на давање шанса, односно вработување на најдобрите студенти во реалниот сектор. Тоа ќе претставува одличен мотив за секој студент, но и препорака за факултетот. На крајот, дозволете ми уште еднаш на сите вработени во Економскиот факултет, на студентите, на професорите, да ви го честитам 60-годишниот јубилеј и да ви посакам уште нови успеси и постигнувања и уште подобри резултати. Шестдеценискиот успешен развој на факултетот претставува потврда за неговиот институционален капацитет да едуцира и профилира кадровски потенцијал согласно развојните потреби на земјата и конкурентските предизвици во глобалното окружување. Оттука, со потполно право, заслужуваме да бидеме горди на нашите постигнувања и на бројките што во оваа прилика заслужуваат да бидат споменати. Имено, на Економскиот факултет во Прилеп во изминатиот шестдецениски период дипломираа 7385 студенти, магистрираа 448 студенти и докторираа 87 студенти, и сите тие претставуваат носители на развојот на нашата земја, на регионот и пошироко. Од своето основање па се до денес, факултетот поминува низ процес на перманентен институционален прогрес, што вклучува значајни трансформациски активности. Во тој процес на динамична трансформација се реализира континуирано унапредување на наставно-образовниот процес, научно-истражувачката работа и програмската ориентација во согласност со националниот, општествен и економски развој. Станува збор за еден од пионерите во високообразовната едукација во областа на економските науки, со завидна репутација во академските и стручните кругови во земјата, но и пошироко. Факултет кој што убедливо претставувал и сѐ уште претставува своевидна авангарда, генератор на знаења, вештини и позитивни општествено-економски процеси, несебично давајќи го својот придонес во развојот и обликувањето на научната мисла преку интензивната образовна, но и истражувачка работа. Преку вмрежување и градење на партнерства со стопанството, бизнис секторот, локалните власти и опкружувањето воопшто.